Поезија за македонска азбука. А и Б со В и Г. Пријатели, неразделни се со сите. Создаваат заедно реченици од прости и сложени до потврдни, одречни и заповедни. Д и Ѓ со Е и Ж се иницијалите на ежот стар, кој од старост заборавил како се вика, па не знае каде оди и по другите домови им се пика. Ех, тој еж наш, со име дождовниот Ѓика. З и Ѓ се како двојајчени браќа. Зид или ѕид да ставиш меѓу нив, повторно би ги разликувале со голема мака. И и Ј се браќа, кои секогаш заедно одат и еден со друг меѓусебно се водат. А ако застанат пред нивната сестра А, се соединуваат и ја создаваат секогаш неразделната Ија. К и Л со Љ и М се најчесто буквите почетни на цвеќината пролетни, од кринот и лалето до темјанушката и момината солза. Букви, како сите, многу важни, кои ќе ни бидат од огромна полза. Н и Њ со О и П. Едната е без продолжен топ, другата пак со различен ментален склоп. И оп, внимателно, полека, застани, стоп. По нив доаѓаат буквите О и П, Р и С, со Т и Ќ. Сложени се букви тие, но радосни и среќни сме ние, зошто со ќерамида и тула од нула изградивме во мозочето наше цела зборовна кула. У и Ф со Х и Ц ќе ги научиме и овие букви следни. И на самиот крај ќе ни останат трите последни билети за влез во зборовниот рај. Ч и Џ со Ш се трите букви последни. Секогаш на своите зборови доследни. Си ги помниме по предучилишно утринско чајче со џус, со сладок шеќерен вкус.